Процесот се одвива многу добро. Од сите изјави што ги видов и слушнав и посакувам до крајот, како што почна, да бидат затворени гласачките места. Ова е култура, семејни државен празник на кој се демонстрираат вистинските демократски вредности. Ние сме земја на прагот на почеток на преговорите со Европската Унија и овој изборен процес секако помага за вредностите што ги градиме како држава. На крајот од процесот им посакувам на сите страни со мудрост и разум да ги прифатат резултатите и потоа да работиме напорно во исполнување на нашите обврски, како во однос на исполнување на нашите обврски кон европските процеси, така и кон животниот стандард на граѓаните.